Во Центарот за јавно здравје Тетово од утре започнува вакцинацијата со комерцијалните вакцини против грип, чија цена ќе изнесува 650 денари. Следната недела пак преку матичните лекари, односно преку Мој термин, ќе започне спроведувањето на бесплатната вакцинација за лицата над 65 годишна возраст, лицата со хронични заболувања и за здравствените работници. Препораките на лекарите за превенција од грип се одржување на лична хигиена и зајакнување на имунитетот. Да се мијат убаво рацете и тоа неколку пати во ден. Ние што работиме со пациенти, децата најмалите во школа, каде што контактот е со многу луѓе, каде што се движат, има движење на повеќе луѓе, каде што инфекцијата може многу полесно да се прошири. Во тие места, во тие моменти треба првин хигиената е на прво место. Вториот момент е првин имунизацијата која се прави во детската возраст, значи вакцинацијата, имунизацијата која еден добар број на бактерии се сузбиваат со самото земање на вакцините кои се земат и имунизацијата која се прави во детската возраст и исто така вакцината која е превентивна, која се зема за сезонскиот грип. Таа вакцина многу ќе ги штити пациентите, поготово оние ранливите групи како што се хроничните пациенти, хроничните болни, тие што се и повозрасни, најмалите деца, бремените жени, кои очекуваме дека и ако добијат некој вирус или еве вирусот на грип ги атакува нив, дека нивниот организам е покревок и дека бактеријата многу полесно може кај нив да продира. Затоа апелираме да овие групи на пациенти, да тие првин се вакцинираат, за нормално да бидат заштитени, а зошто и не и другите, поготово здравствените работници кои сме во постојан контакт со пациенти. Инаку во Центарот за јавно здравје во Тетово сѐ уште нема случаи на заболени од вирусот на грип.